Samsung Electronics официјално ги претстави цените и достапноста на своите најнови телевизори за 2024 година, вклучувајќи ги моделите од сериите QLED, Neo QLED и LED. Овие уреди се веќе достапни на македонскиот пазар преку повеќе онлајн продавници, со атрактивни попусти и можности за купување на рати. Моделот Samsung QLED TV, со 65-инчен екран, 4K Ultra HD резолуција и Quantum Dot технологија, се нуди по намалена цена во некои од продавниците за бела техника. Овој телевизор доаѓа со Tizen оперативен систем, Q-Symphony аудио технологија и Air Slim дизајн. За оние кои бараат поекономична опција, моделот Samsung LED е достапен по пониска цена. Покрај тоа, Samsung ја претстави и својата нова визија AI за сите на саемот CES 2025, со акцент на интеграцијата на вештачката интелигенција во своите производи. Новите телевизори се опремени со Samsung Vision AI, овозможувајќи интелигентни и адаптивни екрани кои го надминуваат вообичаеното искуство на гледање телевизија. Netflix започна со глобално воведување на значаен редизајн на својата апликација за телевизори и стриминг уреди, со цел да го подобри корисничкото искуство и да го олесни откривањето на содржини. Новиот дизајн, кој веќе беше тестиран минатата година, се очекува да биде достапен за сите корисници во наредните недели и месеци. Главната страница сега вклучува голем банер со препорачан наслов, додека под него се наоѓаат категории како вашиот следен избор и денешни топ препораки. Иконите за содржина добија нови тагови, како неодамна додадено и добитник на Еми, за да понудат повеќе информации за содржината. Пречките за навигација се преместени од страничната лента на врвот на екранот, овозможувајќи полесен пристап до различни секции. Овој редизајн е дизајниран да поддржи растечката понуда на Netflix во живи настани и игри. Новите одзивни препораки ќе ги земаат предвид активностите на корисниците, како што се гледање на трейлери или пребарување на специфични актери, за да понудат попрецизни и персонализирани предлози. Netflix потврди дека оваа промена претставува дел од долгорочната стратегија за модернизација на интерфејсот и подигнување на интеракцијата со содржината на повисоко ниво. Корисниците наскоро ќе добијат известување за достапноста на новата верзија преку нивните уреди.